Со квалитетен наставен кадар, одлични просторни и технички услови за школување, Средното училиште во Гевгелија е лидер во својата дејност, од кој многу години животната патека ја чекорат многу научници, дипломати, професори, лекари, но и стручни соработници, надополнувајќи го квалитетниот систем во општеството. Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски од Гевгелија нуди гимназиско и стручно образование. Гимназиското образование нуди запишување во природно-математичкото подрачје и општествено-хуманистичкото, но и билингвалната паралелка на македонски и француски јазик. Во сите стручно-образовни сектори оваа година се нуди дуалното образование, што значи дека теоретската настава ќе се изведува во училиштето, а практичната настава учениците ќе ја изведуваат во претпријатија и фирми со кои училиштето има склучено меморандум за соработка. За учениците ќе биде обезбедена стипендија од 3500 денари месечно. Секторот економија, право и трговија ви го нуди профилот економски техничар, порачувајќи дека иднината останува на луѓето со соодветни квалитети. Машинството претставува област во инженерството која вклучува примена на законите на физиката во процесот на анализа, проектирање, изработка и одржување на механички системи. Машинството бара солидно познавање на клучни концепти како што се механиката, термодинамиката, механиката на флуиди, науката за материјалите и технологијата на обработка на материјалот. Машинството има широка примена во производството на автомобили, авиони, системи за ладење и греење, изработка на индустриски капацитети, опреми и машини. Тоа е едно од најстарите и најшироките дисциплини во инженерството. Секторот угостителство и туризам ги нуди профилите хотелско-туристички техничар, келнер и готвач. Хотелско-туристичкиот техничар се поврзува со задачи на агенциски и рецепционерски активности, резервација на услуги и софтверски програми во угостителско-туристичкото работење, креирање производство и услуги по желба на клиентот. Профилот готвач ќе ве научи на приготвување прехрамбени продукти за финализирање на различни видови готварски производи, ладни и топли предјадења, супи, чорби и потажи, основни сосови, јадења од месо, риби и ракови и морски плодови. Профилот келнер ќе ве научи на подготвителни работи во угостителскиот објект и во салата за послужување и применува кодекс на облекување, пречекува и прима гости, прима порачки и послужува гости со примена на угостителски техники на послужување. Гинеколошко-акушерската сестра е здравствен работник кој применува општа и специјална здравствена нега во превентивни цели кај здрава женска популација, како и кај болни во дијагностички, терапевтски и рехабилитациони цели во примарна, секундарна и терциерна здравствена заштита. Физиотерапевти се здравствени работници кои применуваат кинезиотераписки и физикални постапки во превентивни цели кај здраво население, како и кај травматизирани, ортопедски, ревматолошки, невролошки и интернистички хронични пациенти и рехабилитациони постапки во примарна, секундарна и терциерна здравствена заштита. За сите информации на нашата веб страница www.josifjosifovski.edu.mk.